Бесплатен градски превоз, прилагодување на урбаната инфраструктура за побезбедно движење е делот по широката листа на поволности што Штипската општина им ги нуди на лицата со оштетен вид, истекна денес градоначалникот Иван Јорданов. Заеднички направивме една анализа и една одлука за ослободување од плаќање на билет за јавниот линиски превоз, кој што верувам дека е една олеснителна околност за вас корисниците на оваа мерка. Дополнително, до сега сме комуницирале и за одредени други, да кажам, олеснувања кои што ги имаме направено во минатото, а тоа е поднос на наплатата од страна на јавното предпријатие ИСАР за вода. Дополнително разговаравме неколку пати до сега, се трудиме во рамките на нашите расположливи капацитети да ја прилагодиме инфраструктурата на вашите потреби. Јорданов на денешната средба со сограѓаните со оштетен вид и по повод престојниот светски ден на Белиот стап го слушна и овој проблем. Да продолжи имплементацијата со дислоцирање на собакјаните знаци кои што се на вертикалната собакјана сигнализација која што е поставена на неодредено место на средината на тротоарите фактички и правени проблем не само на нас, него и на други целни групи, конкретно на лицата во колички, мајките со дечиња во колички, па и други постари лица, да можат пословно без проблем да се движат по тротоарите. Над 50 асистенти, две години им помагаат на слепите и останатите лица со попреченост. Идејата се покажа како успешна и продолжува со несмален интензитет. Личните асистенти посетуваат двомесечна обука која што е составена од 200 наставни часа, практична и теоретска настава, и практично тие ги изучуваат сите вештини кои што им се потребни за да бидат асистенти на лицата со попреченост. Ваучер во вредност од 15.000 денари градоначалникот Јорданов додели на овдешното здружение. Како резултат на тесната соработка и решавање на секојдневните проблеми, здружението додели благодарници и плакети на повеќе овдешни институции, меѓу кои двете јавни предпријатија, градоначалниците на Штип и Карбинци, како и на Брегалничката епархија.